Откупот на тутунот во Струмичко тече, но не според очекувањата на производителите. Струмичките тутунски здруженија велат дека очекувале просечна цена над 200 денари за килограм тутун, а во моментов таа е околу 190. Според Здружението Јака не се памети ваков молк на откупните пунктови. На откупните пунктови во струмичките населени места нема гужви. Една од причините е што тутунопроизводителите имаат закажани термини кога го продаваат тутунот. Но друга причина е што голем дел од нив сѐ уште не го носат тутунот на продажба, туку го чуваат во домашни услови. На откупните пунктови има раздвиженост наутро, но штом мине пладне е празно и се затвораат. Тутунарите од Градашорци, кои лани протестираа поради незадоволството од откупот, годинава велат дека има мало придвижување во цената, но сепак далеку се од задоволни. Средно, средно. Не баш, ама, а и не, и задоволен и незадоволен. Треба трета да биде малку дигнана цената и кога ќе дојдеме да цениме тутун, не така да не гледа некој. Проблемите во тутунопроизводството за 30% ги намалија бројот на производители. Здруженијата оперираат со бројка од околу 5000 семејства во регионот кои што се откажале од оваа култура. И оваа бројка рапидно се намалува од причини иселување на младите, нема интерес за производство на тутун, ниски цени и така натаму, несигурност веќе и во откупот. Оваа сезона од Струмичко се очекува да се продадат околу 2000 тони тутун.